Здружената оперативна команда на АРМ со починетите единици е во фаза на интензивна трансформација согласно со новата структура на силите. Паралелно со реформите, акцент се става и на подобрување на животниот стандард на припадниците на армијата, вели министерот Бесими. Пред два дена заврши интерниот оглас за заинтересираните припадници на армијата и цивилните лица на служба во АРМ за аплицирање за стан. Во наредниот период банките ќе проверуваат кредитната способност на апликантите. Најголем интерес за стан во Скопје, освен во касарната Илинден, министерството за одбрана планира изградба на станови во Кичево, Тетово, Куманово, Велес и Штип. Според планираното во рамките на проектот АРМ Мој вистински дом, армиски станови ќе се градат и во старата касарна во Куманово. Во секој случај од одбраната велат дека стан не може да се купи надвор од местото на живеење. За да се анимираат припадниците на армијата за купување стан во другите градови, можно е да се отвори нов оглас. Ке се бараат и други модалитети согласно со економските услови и проекциите на одбраната. Од аспект на стандардот, ако гледаме, иста плата земат војниците и во Скопје и во останатите градови, така да на пазарот они и приватно може да најдат надвор од овој, од овој проект, да најдат по поволни цени за решавање на своето прашање, така да тоа е на крај лична одлука на припадниците на армијата на Република Македонија дали ќе влезат во овој проект или имаат други опции. Здружената оперативна команда покрај трансформацијата ги подготвува единиците и за досега најголемата меѓународна вежба што треба да се одржи на Криволак идниот месец, најавено учество и на повеќе земји членки на НАТО. Ќе ги оцениме нашите декларирани единици како што е батальонската борбена група и средната пешадиска чета за батальонската борбена група на Европската унија. Министерот Бесими најавува посети на другите команди и единици за да види како се имплементира новата формацијска структура која што е направена според стандардите на НАТО.